Добар ден, драги ученици! Добре дојдовте на час од повиковно образование во учелницата на Едуино со мене Викторија Чаловска, оделински наставник во Основното училиште Јан Амос Комински, Скопје. На денешниот час ќе поразговараме за линијата и настанувањето на текстурата. Цели на овој час се да се оспособувате да применувате и комбинирате различни видови линии, легната, исправена, коса, брановидна, затворена, отворена, долга, куса, дебела, тенк. И да воочувате и представувате различни површини по текстура. Тврда, мека, рапава, мазна. Од прибор и материјал за работа за овој час ќе ви бидат потребни. Листови од блок, молив, боичка или фломастер, пастелни бои, кора од дрво, лист од тетрадка. Вие веќе сте запознаени со линијата како ликовен елемент. Да се подсетиме какви видови линии има. Легната, исправена, коса, испрекината, искршена, брановидна, отворена, крива линија. Линиите ги користиме за пишување на буквите и броевите на часовите по македонски јазик и математика. Така, буквата А е составена од една коса линија во лево, една коса линија во десно и една легната права линија. Буквата О е составена од една затворена крива линија, додека пак буквата Т се пишува со една исправена и една легната права линија. Бројот 1 го пишуваме со една коса и една исправена права линија. Како што можете да забележите, и двајде формите се цртаат со линии. Во ликовното образование, линиите ги користиме при создавањето на секоја творба, бидејќи линијата е основно средство во ликовното изразување. Сега, убедете се во вашите блокчиња да нацртате по ваш собствен избор различни линии. Може да користите прави, коси, отворени, затворени, брановидни линии. Сигурно сум дека успешно ја завршивте поставената задача. Сега, да поразговараме за површината на предметите што се наоѓаат околу нас. Во природата, материјалите и предметите се различни по изглед, форма и боја, а исто така е различна и нивната површина која може да биде рапава или мазна. Дали и колку предметите се мазни или рапави, може да забележиме преку нашиот вид, а уште повеќе со допирот на раката. Овој вид разлика на површината на предметите се нарекува текстура. Како што можете да видите на слајдот што е пред вас, постојат различни видови текстури. Сега, со вашите рачиња, поминете по површината на неколку предмети што се околу вас. Се надевам дека ја почувствувавте текстурата на предметите кои ги добравте. Забележавте дека тие се различни, рапави или мазни, тврди или меки. Како што кажавме предходно, текстурата настанува со повторување на линии и точки. Сега, земете ги повторно вашите блокчиња и со повторување на линии или точки создадете текстура. Бидејќи и ова успешно го завршивте, сега сте подготвени да нацртате цртеж со користење на линија и текстура. Мотивот е грмушка покрај река. Ова што го гледате пред вас е цртеж кој може да ви даде идеја како преку линијата да создадете текстура. За да го збогатите цртежот со боја, користете пастелни бои. Драги ученици, со помош на линиите, боите и формите, можеме да ги искажеме нашите мисли преку цртеж. Сите вие умеете да цртате, сликате и моделирате. Само треба малку трпение, малку вложен труд
и резултатот нема да изостане. Довидување и секое добро!